Социјалдемократска и Совестна Македонија ги повикува сите членови и симпатизери да присуствуваат на централниот партиски митинг за представување на председателскиот кандидат Стево Пендаровски. Истиот ќе се одржи утре во Скопје. И ние, Штипјани, знаеме дека нашата држава го заслужува своето место во несилните семејства, Европската Унија и НАТО. А за тоа место заеднички ќе се избориме со тоа што ќе ја дадеме поддршката на човекот кој што како председател на нашата држава ќе се избори за наш колективен напредок и просперитет. Почитувани Штипјани, ве поканувам утре заедно да се упатиме во главниот град, за да му дадеме нашата поддршка на кандидатот за председател Стево Пендаровски. Поаѓаме во 11 часот од повеќе локации, пред основното училиште Ванчо Прке, пред Трговскиот центар, пред нова пошта во населба 8 ноември, кај маркет туж во населба Автокоманда, во населба Сенјак и во населба Баби.